Здраво, луѓе, преге барав некоја страна што ќе го извој текстот од некоја слика. Налетов на оваа страна, пиши дека се вика brandfolder.com Workbench Extract Text from Image. Барав на Google и налетов нова. Значи, како функционира? Одиме, си бирам слика од компјутер, дали од Google Drive, дали од Dropbox, Box, од некој одреден линк и така натаму, јас ке одберам од мојот компјутер. Еве, парав почнувам мрзеше да пишам се тоа. Одиме, Upload. Чекаме да се наполни ова. И кој ќе е готова, ќе излези текстот што си го сакаме. Горе, ја вади сликата. Паднеа е името на самата слика и типот на самата слика, а овде долу е текстот. И можете да си го копирате целосен или да си копирате дел по дел. И кога ќе маните рефреш, бриши се, не памти и треба да правите наново.